Драги мои, ве поздравувам и ве посакувам убав и среќен ден. Кога ќе дојдам во Малешевијата, поточно во Берово, заборавам да си одам дома. Затоа што овде и во овој крај поминувам години и години и многу го сакам овој народ што живе овде. И ги сакам зелниците, питите, ги сакам малешевските клиси. Дори моите деца, бабе им, дедо им ги заранија со малешевски клиси. И токму овде во хотел Манастир, мојот драг пријател Борче Лаковски ќе ни каже како се прават традиционалните малешевски клиси со прас. Токму сега во овој период се јаде тоа. Значи се колат свињите, после светија Архангел Михел, после крвавицата, значи се прават и клиси, па се убаво испржат, па со прашче, па шо, со што не. Сега како му зборувам, Борче, така не можам да се воздржам од убавината, затоа што сакам кога дојам овде и тоа да го јадам. И многу пати сум го јадел и до ден денес кетно од моите најмилени јадења. За нашите гледачи специјално рецептот на денот, малешевски клиси со прас. Што се е потребно, Борче? Значи, за клисите со прас не е потребно свеж прас. Колку? Еден страк прас. Еден за страк тоа прас. Го сметаме за двајца. За двајца. За двајца. За ручек за двајца. 300 грама свинско месо. Сега да им кажеме на гледачите, значи свинското месо тука се вика и сечено на парчиња. Клиси. Клиси. Да. Значи да не ве буни, да клиси. Знаете што значи тоа клиси на так, малешевскиот диалект. Специјалитетот клиси со прас. Еден патлиџан ситно сечкан, 2 до 3 суви везени пиперки, а чадена сланина и сланинка и 50-60 грама за шмек. Зубав да. Мирис, малку масло по потреба, да. Мешан сув зеленчук, сол и биберче. Да, да. Ајде, Борче, да се фатиш за работа, јас ќе ти помагам се што треба. Најпрво ќе ги ставим прасот да се пржи. Прасот на покрупни гледам парчиња. Да. Во бакарна тава, маслото и директно оставаме и заедно, прасот и може јас да мешам тука ти дојка правиш другото? Така е специјалитетот, меѓувремено право ние ставаме да се пржи. И ставаме мефцињата, клисите што ги веѓам, да се пржат. Прво... Добро сте ја смислила ова кујна тука, значи бакарната тава, калаисаната тава, веднаш на така се оган. Спрема нон-стоп, да. Се мислам се спрема во бакарната. Така. Со сланина малку скарата. Клисите и чадената сланина заедно и печем. А јас тука пржам прас и патлич. Везената пиперка, алце на поситни парчиња ги сечеме, не е како за кравовицата на покрупни. Многу треба време да се пржи прасот? Не многу, сега клисите треба побрзо да нидат. Отови се малце. А тука ќе ставиме ли сол? Не, во празот не, ставаме сол на клисите. Да. И доволно за нив, за да има и за сосот после. Тоа ако го приготвуваат на букови дрва, мора да се користат букови дрва. Букови дрва, зошто? Букови дрва, не стварат многу чат. Ако се брикови стварат чат, може да нема добар вкус после едењето. Само на букови дрва. Само на букови. Суви. Борче, ова значи специјално треба во бакарна тава за да го има тој вкус, нели? Калисена, стално се калисува тавите. На секои две недели мораме да се калисува. На секои две недели, така. Исто може да се припрема, да се ова специјалитет да се припрема и во стара тепсија бакарна. Калисена во реално или во фурна на дрво. Или во фурна на дрво може исто. А се претходни исто вака се пржи? За ворелна може сето заедно да оди. Ворелна. Значи ворелна можеме сето заедно да одиме. И солта, и клисите, и прадот се да. Се заедно. И стално се отвара фурната и се промешува. Клисите се готови, сега само ќе ги посолиме.
перката малце само да ја фати топлината. Значи ова што замастувам скарата е свежа сланина. Да. Сега што да. Полевте. Да. Да, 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 од свињите, да. Значи вие си имате свои свиња што ги колете, што си го подготвувате. Само со домашни, да. Само со домашни свиња приготвуваме. Само со домашни свиња сите специјалитети со. И тој шмек што е на специјалитетот само со тоа не се може да го достигнеш. Така. Да. Значи експлисите се готови, можем сега да го земеме празот. Ајде, го подадам ова. И јас доаѓам веќе од оваа страна. Значи го ставаме заедно. Сега треба. Сега се промешува. Да, треба да го промешиме, да го промешаме и го враќаме на оган. Така. Враќаме на оганот. И уште 10 минути. 10 минути веќе ќе биде готово. Јас ќе го бркам борче овде, а ти можеш веќе во кујната да подготвиш и лепчето и што се оди со клисите, што одговара најчесто со овие клиси. Покрај лепчето, туршија, туршија може, туршија, да, покисели салати. Туршија, овие пиперки што ги правиме зимници, црвени пиперки црвени со лукче. Црвени пиперки барени, па такви со лукче, пеглана туршија, ставате ли пеглана туршија, да? Добро. И едно црвено винце ќе се напиеме јас и ти. Поминаа веќе 10 минути. Не треба да дозволиме празот да ни се стопи, треба вака да биде. Така сочно, значи да има сок, така? Клисите му придонесува да се он веќе мек, мислам дека е така, да. Значи мек, треба да има да си во вкус, вкусот да си биде. Обдобрнете внимание, значи треба да има сос, да не биде се така издинствувано, значи да остане. Еве сок си пушти празот, патлиџанчето, клисите, сланинката. Борче, време е за зачинење. Само да го зачиниме. Ајде. По малце, малку бибер. Малце, не ново. Малку. Шмек. И само една минутка ќе го вратиме назад на ога. Да ги задржи зачинење. Мешан сув зеленчук. Пошто сме ставиле сол, доволно, малце само мешан сув зеленчук. И толку, но секако си има и везена пиперка. Да, си има. Малце го враќаме само. Добро. Значи една минута само. Една минута. И после на маса. Прекрасен ручек, драги мои. Направете го и вие. Како ќе се уверите во ова дека е толку многу убаво, ако не го направите? Готово. Одиме сега на маса со борче. Тука во чинијата скршив лепче. Гледа колку е убаво. Пријатно. Благодарам. Јадење. Многу ми се допаѓа комбинацијата на буламачот со малешевските клиси. Прекрасно. Ќе останеме јас и Борче да уживаме во ова македонска трпеза, малешевска трпеза. Имаме убаво вино да наздравиме, да сме здрави и живи. И во малешевијата има едно правило, што сега ќе ви го кажете закон, непишан закон, што сега Борче ќе ви го каже. Како и се обраќа мажот на жената во малешевијата? Ти ка речеш, јака искам. Најдобро. Хајде да сме здрави и живи.